Ова што гледате овде е Benefone Twin. Benefone Twin е првиот телефон кој што имал две SIM картички. Работел на GSM мрежа, се появил во 2000-та година, повеќе го нема. Неговите димензии се 112 на 49 и 27 мм. Или изразено во инчи, тоа ви е 4,41 на 1,93 на 1,06 инчи. Тежел 105 грама или во ОЗИ 3,70. Типот на картичка му бил мини SIM. Имал монохроматска графика. Резолуцијата му била 100 на 48 пиксели, 6 линии. Немал слот за меморијска картичка. Имал капацитет на имени кој 255 записи. Притоа Call Records имаме 15 бирани, 5 добиени и 5 пропуштени повеци. Немал камера, немал гласен звучник, имал монохроматски ринг танови, 3,5 мм джек немал, имал да, кажав за мелодиите, и имал неколку звуци за пораки, немал блан, немал блутут, немал радио, немал USB, можело да се спраќаат пораки, да се добиваат, немал браузер, имал часовник, имал аларм, имал три игри, имал predictive text input. Маски за промена на интерфейсот. Типот на батеријата му бил Li-ion 650 mAh. На стендбај била 120 часа. Време на зборување 5 часа и 20 минути. 220... не, значи... Сака да кажете дека со две батерии ова валјда. Оти овде се како спецификации за ова, а другата е литиум и он 1000 стои макс. Стендбај 200 часа и 9 часа. Најверојатно иди некој со ваква батерија, а има изгледа и со ваква батерија. Најверојатно и го имал во три бои. А боите кои што му биле се само да ги најдеме, пошто тука не ги пиши. Еве ги, имаме жолта со црно овде, сина со портокалево овде и црвена, портокалева и жолта со црно. Овде ова како полукругче му е жолто, овде му е сино, значи доставната боја и овде е мешалото.